Охрид повторно подготви пријатно изненадување за гостинките кои минуваат пред осмомартовски викенд на брегот на Охридското езеро. Традиционално по усми пат на заливот на Коските во Градиште, гостинките од Бугарија го бараа бисерот во праисториските кукички. Најсрекната доби накит подарок од семејството Филеви, изработен од оригинални охридски бисери, кои од под вода ги извадија нуркачите од амфора. Продолжуваат промотивните активности со охридскиот бисер, имплементиран на овие прекрасни настани кои ги одбележуваме на заливот на Коските. Во топлиот и прекрасен Охрид, значи на секој 8 март ние држиме таа традиција веќе достојно. Го подаруваме Охридскиот бисер изработен од семејството на Филеви, со тоа на туристите му даваме еден голема тежина, да тоа му останува еден посебен спомен. Брендот Филеви на брендот Музеј на вода ни доделува бисер со секоја една група, но ова денеска беше малку поспектакуларно со благодарение на амфора и нуркачите од Охридскиот клуб. Гостинките изненадени и презадоволни. Во далечната 1930 година со Охридски бисери се кителала и некогашната бугарска кралица Јоана Савојска. Развалнувана и неочаквана изненада. Многу красива и завинаги ще ми остане един многу хубав спомен. На преубавото сончево време гостинките уживаа во најпосетениот музеј во земјава. Овој препразличен викенд Охрид е полн со туристи од регионот. Традиционално најбројни се групите од Црна Гора и Бугарија.